Три, два, еден. Океј, еве го. И како сте, зекови, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска ќе правиме едно видео што требаше да го направам дури пред неколку месеци, а тоа е анбоксинг на мојот нов лаптоп. Значи, луѓе, си купив нов лаптоп, еве го тука, сега ќе ви го покажам. Значи, пред све, фала ви за поддршката, мислам, не го купив со парите од TikTok и од YouTube што снимам, туку онака си ги збирав онака неколку месеци и еве, конечно дојде нов лаптоп, тука дојде, еве го, тука при мене, сега ќе ви го донесам тука и ајде да го донесам, значи, и еве го, не се гледам, еве сум тука, али еве го, значи, Lenovo, еве лаптопот, сега ќе ви кажам кој баш Lenovo, само да видам кај пишува, еве тука, ама не пишува каков е моделот, али ќе ви ставам негде тука, еве тука ќе ви ставам каков е тој модел. И идеме да видиме што има, значи, не разбирам, мислам, се разбирам RAM меморија, storage и дисплеј. Вака другото ништо не разбирам, али све ќе ги прочитам и ако вие се разбирате, кажете коментари. И вика прво CPU, две точки, Intel i5 цртичка 1335U, 1.3 GHz. Ја не знам што значи тоа, али вие важно знаете, ова RAM знам колку е, мислам, знам што е. RAM меморија има 16 гигабајти, што е супер. Storage има 512 гигабајти SSD, значи знам што е тоа исто така. Тоа е меморија колку има. GPU Integrated, не знам што значи тоа, али добро. Дисплеј 15.6 инчи FHD, значи знаете, 15 инчи е овој лаптоп. Battery 3 cell, не знам што значи тоа, али OS, no OS и тоа, и више друго нема. Тоа да не долговлекувам многу, мислам дека ние можеме да одиме некои бројки допишано, али нема везе. Идеме ние да го отвориме. Еве го ова налепницата. Малку се скинала, бидејќи го отвараа таму да активираат Windows, бидејќи ја не знам да го активирам. Овој стариот лаптоп што ми кочи, не знам како да го активирам и не ми го активираа тогаш, али сега ми го активира и сега имам и Windows, имам и Microsoft, ми го активираа, но овој не може ни Microsoft ни ништо за тоа. Сега е добро, тука ќе го ставам ѓубрето, тука донесов и ношички, ако треба нешто да се отвори, али мислам дека не треба. Тоа еве го. Океј, тука има стиропор. У, еве го бебето внатре. Океј. Чекај малце. Иде. Иде сега. Иде, чекај малце. Камерава малце погоре ќе ја ставам, за да може и мене да ме видите и све тоа. Се тоа иде сега. Океј, тука има пуњач, добро е тоа. Идеме. Идеме. Чекај, убаво да се наместам, ја не се гледам баш. Океј, мислам дека се гледам добро, тука има и пуњач, малце на криво камерата, нема везе, тука има и пуњач и тука е бебето, главното, значи идеме. Три, тешко е, бе. Три, два, еден, еве стиропор, али добро. Еве, тука идеме. Ќе ми падне ово. Три, два, еден. Океј, еве го. Еве го главното. Тука еве го. Тието више не ми треба. Океј, тука има упатства некои. Али кој ќе чита сега тоа? Тука имаме пуњач, значи, еве го пуњачот. Малце помал, што е добро, има и вакви, значи вакви три има за внатре да се пугне. И овде има и вакво за струја. Овде на стариот вакво лаптоп беше поголем, ова е нешто помал, али добро. До боле што е помал, вака овој го влечев цела соба. И друго нема ништо. Затоа можеме кутија да ставиме и сега можеме пак камерата надоле и еве го бебенцето ново и океј, стиропорот мислам нема да ми треба, што е екстра. Еве, вака. Најс. Океј. И сега ќе го извадиме. У, колку е убав, брате. И, еј, by the way, не ви кажав колку го платив, го платив 32.000 денари, значи 500 евра и неколку евричи, толку, не знам, 530 евра мислам дека толку е, али ќе заокружиме на 500 и еве го. Како изгледа, тука пишува Lenovo и тука некој пишува, овде некои глупости пишува, нема везе, али, еве, сега идеме да го отвориме, можете вие прво да го видите. И Океј. Океј, my friend. Уј, што пишува тука? Океј, тука некој, а, еве, кај се пуњачот од тука од страна бил, или од другата страна? Не знам. Немам појма кај е пуњачот, али добро. Добро, супер. И еве го. Он више уклучен! What? Он више бил уклучен. Океј, сега ќе ви снимам со друг телефон, значи со брат ми телефон ќе ви снимам. Значи, само кај го ставив на брат ми телефон, еве го. Сега ќе ви снимам како изгледа све тоа. Чекај да го заклучам прво. Океј, сега ја направив камерата малку погоре и сега ќе уклучам снимање на овој телефон што е на брат ми, само да уклучам, три, два, еден, сега. Значи, еве, снимаме од тука и еве го таму, снимам исто така. И идеме сега да уклучиме малку прилева на брат ми камерата, али нема везе, еве тука се уклучува, беше више уклучен, али нема везе, идеме. Три, два, еден. Еве го, малку треба да се поддржи. И чекај, треба да се поддржи. Еве го. Океј, значи има, покажува колку е сат, 5 и 7, значи 5 до 7 мрзим да те гледам, али добро, Friday и јуни 28, ова ќе биде објавено на јуни 29, мислам дека, со тоа, ја видиме сега, чекај, вака, да, и администор, what? Администор ми се вика ова, али нема везе, sign in, и еве го како изгледа, сега више немам ни Windows, а немам ни вакво, што е добро, и, значи, еве го мојот нов лаптоп, сега сум среќен, сега е побрз лаптопот, види колку е ова, мислам, ова е исто. Али ајде да видиме Chrome за колку брзо ќе се уклучи, само интернет тука да направам. Мислам дека има интернет. Мислам дека тука беше sign in, OneDrive, па немам OneDrive, бе. Е, view online, мислам дека тоа е, а, network. Е, ова мислам дека е но интернет, да. Да, ова мислам дека, види какво е овде. Ова вака изгледа, буквално пунто скроз, значи, фала што сте го напуниле од таму, од Нептун, од таму. И, значи, еве како изгледа, не знам сега кај е ова за интернет. Значи, тука има, а, еве го за интернет, ја не сум го видел. Океј, чекај малку да го конектираме. И, е, тука се. Вако, добро. Е, connect. И мислам дека сега ќе, да, еве го, ќе искочи Цековски, значи ова е мојот Цековски и connect. Мислам дека треба да се, да, треба да се пише пасворд. Нема да ми гледате сега пасвордот, него ќе пишам, аха, 1, 2, 3. 1, 2, 3, ја ви кажам више. Е, значи, еве го, мислам дека е точно. Мислам дека не сум го заборавил. Да, еве, connect. И сега идеме да уклучиме Chrome, значи еве го. Види, одма се уклучува. И јас сум хајпнат, одма се уклучува Chrome. Вау, вау, вау. И тоа ми уклучи две програми одеднаш. Вау, ова е пребрз лаптоп, значи, океј. И еве го, тука има и камера, која што гледате горе, мислам, не се гледа од мојот телефон, од брат ми телефон стар. Али сега ќе пишуваме, еве, YouTube ќе пишеме. J O U, еве го YouTube, излегува. Еве го YouTube. Идеме home. Еве го YouTube. Nice, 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 nice. Сега ќе идеме, ќе пишеме Христи. Христи. Enter. Еве сум, еве сум, ме најде YouTube, браво. Че го ова видео денеска што го објавив има 218 views. Има тука Христи, имам точно субскрајбери, значи имам 1250 субскрајбери, фала ви за поддршката и значи еве Христи, буквално еве го, се еве сум ја на лаптопот. Еве мојата песна се уклучи, али добро. Значи еве, луѓе, мислам дека тоа е тоа за ова видео, доста снимам, само тука ќе се најавам и може ќе едитирам сега преку некоја друга програма, појака што е. И чекај, доста снимам више на овој телефон, ќе си ги пратам после видеата на мојот телефон да си едитирам, али за сега мислам дека само камерата ќе ја испробуваме уште за на крај. И тоа е тоа ќе биде. Со тоа идеме сега и камерата, само мислам дека еве тука. Сега не гледате вие, али нема везе. Сега ќе пишам камера, камера, еве камера. Еве камерата. Ај сега да се уклучи само. Еве. Чекај, само не се гледа, бидејќи е вакво, ова треба да се одлепи тука. Чекај, пак ќе ви снимам јас. Значи, еве, и еве, тука треба ова да се одлепи. И ова, вака, оп. У, колку добра камера имам! Уј, добро е, не е лошо, еј. Сега ќе снимам и со камерата, малку изгледам ко некоја стриптизета со камерата, али нема везе. И сега ќе идеме да снимаме и со оваа камера за на крај на видеото, ова ќе исклучам и сега со оваа ќе снимам, со тоа, ајме. Океј, еве сме со мојата нова камера на лаптопот, малце, како што гледате, не е баш убава, ама јас сум среќен што си го земев нов лаптоп. Исто така ќе ја тестираме вакво звукот, значи, ете како се слуша звукот. И мислам дека тоа е тоа за ово видео. Фала што го изгледавте до крај, а ние се гледаме во следното видео. А до тогаш, чао. Секој ден TikTok ви снимам, многу лајкови и фоловерси имам. Мене тука цело село ме знае, а кариерата само ми трае.